Хаки Абази, човекот кој е шеф на Аделина Фицо, која е задолжена за Република Македонија, втората сопруга на господинот Еди Рама. Тој е Хаки Абази. Тој е, овај, Тој е во Rockefeller Brothers фонд. Е, тој е иначе во бордот на директори на Рокфелеровата фондација, Brothers фонд. Он е еден од спонзорите на американското албанско лоби, кое дејствува во Делавер, во сојузната држава Делавер. Значи, од таму доаѓаат иницијативите на конгресмените и на сенаторите за распад на Македонија. Еве. Ова Даниела Гарбе, што ја спомнуваме, е присутна на средбата која има Бейли со поранешниот потпретседател на Америка, господинот Бајден. Тој е некаде 12 јануари минатата година. Подоцна таа средба се продолжува, трае 9 сати. Тука се удрени контурите на тоа што треба да се прави. Тоа е втората фаза. Менување на власта. Промена на власта во Македонија. Секоја цена да Ќе се направи ли влада помеѓу ДУИ и СДСМ? Не мислам дека ќе се направи, но и ако се направи. Еве, сега у сите варијанти да збориме. Нема да трае. Значи, нема да трае.